Вдомување кучиња кои се целосно медицински истретирани, без никаков надомест, нуди јавното претпријатие Комунална хигиена. Секојдневно во стационарот за бездомни животни Вардариште има кучиња кои се медицински истретирани и чекаат да бидат вдомени. Овие кучиња по пристигнувањето во стационарот биле прегледани од страна на ветеринарна екипа, при што е констатирано дека не се прекумерно агресивни и немаат никакви заболувања. Тие поминале целосен медицински третман во чии што рамки се стерилизирани, прочистени од внатрешни и надворешни паразити и вакцинирани од беснило. Граѓаните кои сакаат бесплатно да вдомат куче, може да го посетат стационарот Вардариште од вторник до сабота во период од 9 до 13 часот и да си одберат куче за вдомување од најразлични раси и големини, што се определени за вдомување, истретирани и вакцинирани и без никаков паричен надоместок. Единствено нешто што треба да го направат граѓаните е да пополнат формулар со своите податоци и да се обврзат дека ќе бидат одговорни сопственици. Кучињата се заловуваат од страна на специјализирана, обучена и опремена служба за хуман третман и контрола, пошто се транспортираат во стационарот Вардариште, што има капацитет за третман и сместување на околу 100 животни. Во стационарот во две смени работи ветеринарната служба, што ја проценува здравствената состојба на бездомните кучиња. По добивањето на резултатите од испитувањата, здравите единки се подложуваат на третман на стерилизација, се прочистуваат од внатрешни и надворешни паразити, се вакцинираат од беснило и се задржуваат околу десетина дена, а доколку за тоа време не бидат вдомени, овие единки се враќаат на изворната локација, односно онаму од каде што биле заловени. Заболените кучиња што имаат видливи повреди, при што трпат болка, при многу старите, како и прекумерно агресивните кучиња, се еутаназираат. Од Комунална хигиена за Прва Скопска изјавија дека од почетокот на годинава, заклучно со месец јули, од стационарот вдомени се 61 куче, од кои само во месец јуни се вдомени 20 кучиња, а останатите кои биле заловени и истретирани, повторно се вратени од местото каде што биле земени.